Значително зголемен бројот на пациенти на почетокот на август во брзата помош во Штип. Само во првите три дена од месецот таму биле прегледани 216 пациенти, а екипите излегле и на 42 домашни посети. Најмногу работа имале на 3 август, кога биле направени 80 прегледи, додека претходните два дена бројките биле 78 и 58 прегледи. Најчесто граѓаните барале помош поради висок крвен притисок, покачена температура, стомачни проблеми со диареја и повраќање, но имало и случаи со ортопедски повреди. Од брзата помош велат дека бројот на пациенти е зголемен, а медицинските екипи секојдневно се на терен и им помагаат на граѓаните. На 1 август годинава има вкупно 58 прегледи, а 17 домашни посети. На 2 август бројот е поголем и изнесува 78 прегледи со 10 домашни посети. На 3 август има најмногу прегледи, односно 80 со 15 домашни посети. Пациентите најчесто се со покачен крвен притисок, покачена температура, стомачни тегоби, односно диареја, повраќање и помал број на ортопедски повреди, велат од итната медицинска помош Штип. На променливото време кое носи здравствени последици, особено внимателни треба да бидат постарите лица. На терен тие велат дека ги почитуваат препораките, избегнуваат мрсна храна, велат дека пијат доволно течности и седат во климатизирани простории. Е, да, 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 толку до 10 сато и после нема више излевање. Та после од 5, 6 сато. И така. Да, пипер, печени пиперки и патлиџан и лукче. И тоа. Многу убаво, да. Сега летно време тоа е најубаво. И кисело млеко и сирење, да. Сабајле ќе пошетаме со шише вода. Шишири. Шишири, после дома. Сега не употребувам клима. Не ми е убаво. Спуштам ролетните и се е дома на ладничко. Па чувам се. Ми тоа многу се чувам, ако не се чувам. Абе, ти сега и глава ми половин сат тоа разно одам, кога одам. Па одам по сенка, со војчка ладна се заладувам. И така, под дома исто под оноа ладилник, ама главата ме боли од него. И имам, се имам тоа, ама џабе. Само дома седи на сенка и ништо повише. На пазар порано да излеземе и да избегаваме пишешкото. А вака клими? Климите, кој има ќе работи, кој нема. Вие вклучувате? Абе, имаме клима, ама па е добро, вклучуваме, мора. Одамна има клима. Ладна вода, пиво? А, пивото не. Ладно, нема многу ладно. Ако пиеш многу ладно, па ептен ќе се потеш. Овака топло чајче. И на топлото топло. А, тоа. Пиете ли чај? Да, да, обавезно. Инаку од брзата помош во Штип упатија апел и до бремените жени, до децата и хронично болните лица. Да пијат доволно течности, да јадат здрава и квалитетна храна, богата со витамини, како и да избегнуваат излегување од 11 до 17 часот. Посебно се апелира овошјето и зеленчукот да бидат добро измиени пред да се конзумираат.